Женска носија од Леринска река, според Кирил Пенушлиски. Женската носија од Леринска река е слична со онаа на соседните области. Таа представува во известна смисла премин меѓу носиите од Долна Преспа и Костурските предели, а само со некои елементи се поврзува со останатите лерински групи. Женската носија од Леринска река е главно домашна изработка, а ја сочинуваат повеќе делови. Кошулата од бело памучно платно, поретко конопно. Таа е украсена во долниот дел со бел ажурен вес од типот на долнопреспанскиот, а ракавите се везени до лактот со разнобојна волна, чиј вес ги наоѓа своите аналогии во носијата на леринските и битолските села под Баба планина. Над кошулата се облекувал волнен шајак, без ракави, црн или темно син, до почетокот на 20 век. Бил украсен со црвена оптока и со црмени ширити. Над шајакот се опашувал волнен ткаен појас, четворно ткаен, на крајот со резки и крупни конјски монистра, а над него колан со криви пафти, листовидни. Скутината била од една дипла и била наречена прегач. Таа е еднаква со долнопреспанската, а чултари ги викале поранешните такви скутини, орнаментирани само со еден крупен мотив. Некаде помеѓу двете светски војни, во носијата влегува во употреба широка скутина од две дипли, наречена влашки прегач, чие име укажува на незиното потекло. Над сето тоа доаѓа безракавна ресачка или власник од црн шајак, која најмногу одстапува од истоимениот дел во долнопреспанската женска носија, со соодветна облека од костурско. Украсена е слично на шајакот, а на полите, кои се завратуваат наназад, е поставена со бордури од црвена чоја. Но најкарактеристични за оваа облека се црните волнени реси, распоредени по целата внатрешна страна. Невестите носеле и кесици, вид подвижни ракави, што се сошивале на шајакот или на одделно платнено елече, кое се облекувало под шајакот. Изработени биле од црвено купечко платно богасија, со вес сличен на ракавите од кошулата, а се сошивале над одделни бели шајачни ракави и се носеле завратени над лактот. Како дел од невестинската носија се носела капа со заострен врв, овде наречена буљка, потоа дулбен, преврска, коцле, калчиња и калци, како и металниот накид, раун, ќостек и други. По форма и начин на носење одговараат на соодветните делови од невестинската долнопреспанска носија, со поголеми или помали разлики во декорацијата. На примерот на традиционалната носија од Леринска река, која задржала елементи од различни соседни носии, се потврдува овој толку својствен феномен на македонските носии.